Започнуваме со регионалните вести. Ова се настаните на денот. Расте бројот на новозаболени со COVID-19 во Тетово. Во изминатото деноноќие 3 нови случаи. Кај жител на село од општина Врапчиште потврден е коронавирус. Ова е единствениот нов случај на поширокото гостиварско подрачје. Трајанка Кадри од Тетово живее во тешки услови сама со ниски месечни примања. Тројца новозаболени од COVID-19 во Тетово, но и 15 оздравени лица се регистрирани во последните 24 часа. Вкупната бројка на нови потврдени случаи во земјава е 22, а оздравени 50. Три новозаболени лица од COVID-19 во Тетово во последните 24 часа од вкупно 22 нови потврдени случаи во земјава. Во Тетово се регистрирани и 15 оздравени пациенти, со што бројот на активни случаи изнесува 66. На ниво на држава регистрирани се 50 оздравени пациенти. Еден од двајцата починати пациенти во изминатото деноноќие е 77 годишен пациент од Тетово, кој бил на болничко лекување од 14 мај, додека другиот е 78 годишно лице од Скопје. Министерот за здравство Венко Филипче рече дека иако бројот на активни случаи расте од ден на ден, сепак епидемијата е целосно под контрола. Бројот на активни случаи е стабилен. Голем дел од потврдените се веќе од познати кластери, а дел од заразените се инфицирале при групирање на приватни собери. 91% од здравствените работници се оздравени и со тоа практично целокупниот човечки капацитет во здравството е на располагање, е функционален, не постои ниту едно одделение или институција каде е компрометирана работата заради недостаток на здравствени или нездравствени работници. Заклучокот на комисијата е дека зголемениот број на ново диагностицирани случаи на дневна основа е резултат на олабавување на мерките и поголемо движење на граѓаните, и тоа е впрочем случај и во соседните земји, но и во повеќе други земји во Европа и во светот. Тоа не е неочекувано, има зголемен број на ново заразени во Бугарија, во Албанија, има во Србија, има во Босна. Првата битка ја добивме, но борбата не е завршена. Успешно го амортизиравме првиот удар и ја стабилизиравме состојбата во земјата со контролираниот број нови случаи и во ниту еден случај не се преоптерети капацитетот во ниту една институција, болница. Рестриктивните мерки се опуштаат секаде со цел полека враќање на животот во нормала. Економијата заживува и како и секаде во светот почнуваме да живееме понормално. Но ова може да го одржиме само ако сите граѓани ги почитуваат мерките, а институциите ги спроведуваат контролите и никако поинаку. Вкупната бројка на диагностицирани пациенти од COVID-19 во земјава од почетокот на епидемијата изнесува 1839, бројката на оздравени пациенти 1351, на починати е 106, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 382. Бројот на заразени во Тетово се поголем, граѓаните пак се поопуштени. Бројот на заразени со COVID-19 во Тетово секојдневно расте, граѓаните пак се повеќе опуштени. Мерките како да не важат во овој град. Пред банките испоседнати еден до друг, градот е препон со луѓе, дури се пие и кафе во некои помали угостителски објекти. Недисциплинираноста на тетовци и непочитувањето на мерките е една од причините за постојаниот пораст на заболени од коронавирус во Тетовско. Еве и позади мене може да забележите дека улиците се преполни со луѓе, а ретко кој носи маска. И граѓаните се свесни дека мерките не се почитуваат и самите признаваат дека грешат. Маската ми е у џеп. А колку толку е сега, што да правиме сега? Болни смо ми. Не можеме, еве, маската га држим у џеп, се гушим, сега бе кабловска да платим, не можем да издржим. Уопште исто. Нема почитување. Да. Еве и вие маска немате, знаете дека можат да ве казнат. Ако... Да. Еве јас сега га ставам у џеп маскава. Што дека ги носиме маски, кои други не ги почитува. Навистина можам да констатирам само еден краток поглед, можете да видите колку од граѓаните ги придржуваат мерките и сепак тоа на сите нам ни се одразила по здравјето.
и разочарана сум од глеткава и излегувам точно после 2 месеци во градов. Во однос на најавите за можен полициски час за престојниот викенд, кога е празникот Бајрам, муслиманските верници сметаат дека не треба да има ограничување на движењето. Тие се Божји празници. Тоа е срамота за граѓаните. Мислим, МВР, кој да е, министерство, што иде, кои се тие, срамота е, гревота од Господ, као прво, после да идеме на граѓаните. Да му го кратиш ти празникот. Имат повеќе мртви од Италија, од Спанија, сите го отвара играт со нас. Срамота. Да го затвориш народот, треба да му дадеш да јаде. Да јаде. Нека ми кажат кому му дале. Групирањата и собирањата, прво во џамија, па после и породнини и пријатели, е токму еден од адетите за Рамазан Бајрам. За споредба, Турција за празникот воведе 4-дневен карантин, слично како што беше кај нас за Великден минатиот месец. Кај жител на село од општина Врапчиште потврден е коронавирус. Ова е единствениот нов случај на поширокото гостиварско подрачје. Следната недела ќе започне скрининг за COVID-19 на вработените во детските градинки. Состојбата со коронавирусот во поширокиот гостиварски регион и натаму е стабилна. Нема значително зголемување на бројката на заболени, а граѓаните генерално ги почитуваат препораките за заштита. Ова беа дел од заклучоците од денешниот состанок на меѓуопштинскиот кризен штаб за Гостивар, Врапчиште и Маврово Ростуше. Потврден е само еден нов позитивен случај на COVID-19 и се работи за жител на село во Врапчишката општина. Штабот инсистира на олеснување на рестриктивните мерки. Она што го баравме минатата недела, локалната економија мора да дише како што треба. Треба веќе да се размисли за скратување на полицискиот час. Повторно ќе кажам, за работните денови од 23 до 05 часот наутро, за викенд 21 до 05 наутро и би ги повикал компетентните институции да ги пуштаат и кафетериите и рестораните да работат, нормално при тоа да се придржуваат на сите препораки и на сите протоколи кои што ги спремаат компетентните институции. Во пресрет на муслиманскиот празник Бајрам, кој се слави во недела, Таравари ги повика верниците да бидат одговорни и да се придржуваат до мерките за заштита. Ги повикувам сите граѓани на сите три општини да продолжат да се придржуваат на сите препораки. Посебно треба да бидеме внимателни сега за празниците, за бајрамскиот празник, мислам. Треба стрикно да им се придржуваат на сите препораки, да не бидеме извор на проширување на зараза, затоа да се придржуваме на сите препораки. Според најавите, следната недела ќе започне скрининг за коронавирус на вработените во градинките на подрачјето на Гостивар. Термоминералните ресурси во местноста Бањиче ќе се искористат со изградба на базени во овој предел, кои ќе ги користат граѓаните. Се работи за инвестиција од 14 милиони денари, пари со кои ќе се постави и урбана опрема, а ќе се регулира и речното корито на реката Пена. Рекреативното место Бањиче на околу 2 километри од Тетово на падените на Шара има поголем број на водни ресурси кои луѓето масовно ги користат. Полнат минерална вода за која велат дека лекува, а секое лето прават импровизирани базени со термална вода, која како што тврдат помага за кожни болести. Ја поздравуваат одлуката на општина Тетово за искористување на природното богатство, но сметаат дека тоа не е доволно. Бањиче, како што велат, има потенцијал за развој на бањскиот туризам. За жотицата, за чир кој има чирни стомак, чирнито, се лечењето. Што мојот покоен татко овде имаше бања, он ги памти старите бањи, јас ги памтам старите бањи од левата страна тука. Сега доаѓам секој ден овде и е многу здрава за кожни болести. Ја фала Богу немам такви болести, меѓутоа пиеме вода од таа киселата вода и тамо сме иделе, сме се бањале до прошла година во водата од сумпур. Многу е убава, многу е полезна. Треба и тоа да се направи.
пошто во нашој земје, во нашиот град нема многу каде да излезат луѓето. Од општина Тетово велат дека нивна надлежност урбано да го уредат местото. Ингеренциите за целосно искористување на термоминералните ресурси се на Министерството за економија. И сме побарале од нивна страна да направат една нивна анализа за да видат дали постои можност, например, тоа да се користи уште повеќе за да имаме развој на тоа што го велите вие, значи на бањски туризам или кој да е туризам што се поврзува со таа вода. Нас како градски власти ни било многу важно ние да правиме дотаму добар пристап и велам пак приоритет да има рекреирањето на луѓето. Освен уредување на овој предел во вредност од 14 милиони денари, моментално се работи на асфалтирање на делница од Бањиче во правец кон село Бродец, која ќе се користи како пешачка зона, каде ќе има урбана опрема и јавно осветлување. Легализирани се 28 муслимански верски објекти на подрачјето на Гостивар. Еден од нив е изградата на Саат џамијата, каде што е сместено гостиварското муфтиство. 28 верски објекти низ селата и во градот Гостивар, собственост на исламската верска заедница, добија решенија за легализација. Документите на муфтијата Шакир Фетаху денес му ги врачи градоначалникот на Гостивар Арбен Таравари. Се работи за 22 џамии кои што се во регионот на општина Гостивар, за 4 училишта или мектеби се викаат и 2 текиња, вкупно се 28. Така пред една година беше направено барање од исламската верска заедница. Ние денеска го реализиравме тоа и чест ни е што баш за еден голем муслимански празник денеска ги предаваме на муфтијата на исламската заедница во Гостивар. Муфтијата Фетаху изрази благодарност до општината што им излегла во пресрет на барањата и истакна дека овој чекор е од особено значење за муслиманските верници. Значајот е многу важен затоа што ова манифестација се случува баш токму во месецот Рамазан, пред најголемата ноќ која се вика Ноќ Кадр, ноќ на објавување на Коран и Керим, ноќ на знаење, на наука, на солидарноста, на хуманоста, на мирот и така натаму. И оваа ноќ се запамети како ноќта, односно ден, кога на вистина се легализирале неколку објекти кои се многу важни за организирање на верскиот живот, на комотноста на обавување на верските обреди и така натаму. Еден од легализираните објекти е изградата на Саат џамијата, каде што е сместено муфтиството во Гостивар. Трајанка Кадри од Тетово живее во тешки услови, сама со ниски месечни примања. Единствената помош доаѓа од соседите, бидејќи поради здравствените проблеми не може да функционира сама. Социјална сторија на Милена Вуческа. Брчките на лицето и солзите кои не можеше да ги допре сведочат за тешкиот живот на Трајанка Кадри од Тетово. Живее сама во трошна куќа низ која тече вода, зидовите се истрошени, а кровот секој момент може да и се урне врз глава. Секој ден го поминува со страв. Помошта колку може тоа е. Напред тече се, ќе влезете, ќе видите све испукано, готово запаѓање, све. Натре да видиш, спием, ама како спием, ми се чини готово е запаѓање. Таа ми скроси е веќе, балконот, увете не смеш да идеш, се плашиш. Живее со 8.000 денари месечно. Има здравствени проблеми и тешко функционира сама. Не може секогаш да пазари, ниту има доволно пари за да купи нешто. Здравието за нигде не сум, и психички, ни физички. Со лекови живеем, тоа е. Што да правам? За јадење есте, што ќе се најде, некој ќе ми подаде до душа. Порано поишено наде, а сега не е толку. А за сега овој месец ми носат од верска заедница на вечер јадење.
Тажното истрошено лице дава впечаток дека оваа жена има повеќе од незините 67 години. Сама тешко ги извршува секојдневните обврски и помагаат соседи кога можат, а храна и подава по некој добронамерник. Знам дека овие комшији децава ги праќам, некоја што одам. Што ќе престо штаки. Полека, ќе појдеш. Секој не може секогаш да го робим, да му наредуваш. Кога немаш свој. Трајанка моли за помош, да има барем пристоен и безбеден дом каде ќе може вели мирно да спие. Со солзи не дочека, така и не испрати. Ни рече, па дојдете некогаш на кафе, не ги заборавајте сиромашните. Пронајдена марихуана, физички напад, сообраќајна несреќа и 17 прекршоци на одлуката за ограничено движење. Следува полицискиот билтен. Вчера во 13 часот во полициската станица Тетово, 44 годишна жена од Тетово пријавила дека преку кориснички профили на социјалните мрежи нејзината малолетна ќерка била уценувана. Доколку не му исплати одредена сума на пари на уценувачот, тој ќе објави фотографии со компрометирачка содржина. Истиот ден во 14 часот и 30 минути на улица Штипска во Тетово, од слобода бил лишен 16 годишен малолетник од Тетово, кој се сомничи дека е извршител на пријавеното дело. 2 часа подоцна, на регионалниот пат Тетово-Требош, полициски службеници лишиле од слобода 21 годишник од село Палатица, 21 годишник од село Требош, затоа што при преглед кај едното лице била пронајдена марихуана, додека кај другото бил пронајден метален боксирач. По целосно документирање на случајот, против нив ќе бидат поднесени соодветни поднесоци. Во текот на вчерашниот ден на локалниот пат за село Палатица, во непосредна близина на подвозникот кај Желино, полициски службеници лишиле од слобода тројца 19 годишници, еден 18 годишник и еден 16 годишник, сите од село Боговиње, затоа што при преглед кај нив била пронајдена марихуана, додека при преглед на возилото била пронајдена дробилка. Лицата биле задржани во полициската станица Тетово и по документирање на случајот против нив ќе бидат поднесени соодветни поднесоци. Вчера е регистриран физички напад во гостиварското село Неготино. Се случила и сообраќајна несреќа на локалниот пат село Фалише Тетово. Возило на 23 годишник од Тетово изгубило контрола и удрило во електричен бетонски столб. По незгодата, 36 годишниот сопатник бил пренесен во клиничка болница Тетово, каде од доктор му биле констатирани тешки телесни повреди. Со телесни повреди се здобили другите сопатници од истото возило. Тие исто така биле пренесени во клиничката болница Тетово за укажување на лекарска помош. Увид на местото на настанот извршила екипа од СВР Тетово. Во изминатите 24 часа пак, 17 лица не ја почитувале одлуката за ограничено движење на подрачјето на СВР Тетово. Во овој период се регистрирани 23 нови лица од Тетово, кои се во изолација со решение од Државен санитарен инспекторат. Исто така, откако е донесена одлуката за задолжително користење на заштитни маски, за вкупно 301 лице се преземени мерки поради непочитување на наредбата. Фудбалската федерација на Македонија одржа консултативен состанок со прволигашките клубови, на кој не беше донесена никаква одлука. 10 прволигашки клубови заедно со представниците на Фудбалската федерација на Македонија одржаа состанок на отворено, односно на еден од терените на тренинг комплексот во Ново Лисиче. На состанокот се разговараше за тековната состојба со првата фудбалска лига, која во моментов е прекината. Ставовите на клубовите се различни и сите имаат свое гледиште на состојбата. Дел од клубовите се за продолжување на првенството, но дел се и за комплетен прекин. Според насоките на УЕФА, членките до 25 мај треба да се изјаснат дали и како ќе продолжат првенствата. Па така, ФФМ и клубовите имаат само уште неколку денови за да донесат конечна одлука. Сите учесници на вчерашниот состанок се согласни дека нема време да се доигра комплетната сезона, со оглед на тоа дека остануваат уште 13 првенствени кола, како и полуфинали и финалето на Купот на Македонија. Продолжување на првенството во скратен формат со евентуален плей-оф и плей-аут, но и дефинитивен прекин, при што за излез во фудбалска Европа ќе важат моменталните резултати, а нема да има ниту испаѓање од лигата. Во вториот случај дополнително треба да се одлучи и дали ќе има влегување од втората во првата лига.
Со временската прогноза ги завршуваме вестите. Пријатно!